Интеграцијата на Балканот е клучна за безбедноста на Европската Унија. Таа мора да го забрза овој витален елемент на долгорочна стратегија. Стабилни земји ги штитат југоисточните граници, а најголемата закана по безбедноста доаѓа допрвин за Европа, истакна претседателот на Република Македонија Ѓорги Иванов на Дубровник форум 2017, што се одржува на тема Јадранско-медитеранска соработка и безбедноста на Југоисточна Европа, посочувајќи на илјадниците странски борци од Балканот кои учествуваат во борбите на Блискиот Исток. Неопходниот прв чекор кон создавање на стабилна и безбедносна средина е да се усогласиме околу долгорочните регионални политики за безбедност. Регионот кој се соочува со предизвици кои од своја страна може да водат кон нестабилност и нефункционални држави, може многу лесно да стане прибежиште за терористи, база за натамошни операции, транзитни кампови за обука, регрутирање, индоктринација и инфилтрирање на европско тло. Веќе постојат примери за странски терористички борци од Блискиот Исток кои го користат Балканот како влезна точка. Во овој контекст, цврсто верувам дека тие балкански земји кои не се сѐ уште интегрирани во Европската Унија се потенцијален тројански коњ на портите на Европа. Европскиот сон треба да стане реалност за сите и тоа што е можно побрзо. Европската бегалска криза е исто така доказ дека кризниот менаџмент на НАТО и на Европската Унија потфрли на портите на Европа. Интеграцијата на Балканот како целина не е само важна, туку е и неопходна за долгорочен мир, стабилност и безбедност во регионот. Претседателот Иванов вчера учествуваше на самитот на шефови на држави и влади на земјите учеснички во процесот за соработка во Југоисточна Европа и оствари билатерална средба со претседателот на Хрватска Колинда Грабар-Китаровиќ.